ваше мислење за тоа како протестот влијае врз одговорните? На тој начин што протестот не дозволува заборавање на трагедијата. Секоја власт највеќе и одговара сите лоши работи што побрзо да се забораат, а добрите што повеќе да се памтат. Затоа они постојано идат и зборат дека направиле тротоар со бекатон коцки на секое нивно појавување, ама никако неќат да зборат за лошите работи, дури и кога ќе им биде поставено прашање, се префрлаат на друга тема. Протестот е крик на незадоволство од одредена состојба. Кога постои протест, не дозволува да биде заборавено прашањето на тие кои што протестираат. Не дозволува да биде заборавена таа тема. Затоа е протестот на тој начин влијае. Меѓутоа, има уште една работа. Никако не смее никој од народов да го изгуби во крајност оптимизмот дека оваа држава може да биде подобра. Сите мораме кај себе да имаме доза на оптимизам дека оваа држава може да биде подобра и ќе биде подобра и треба да се бориме да биде подобра. Многу. Ние мораме да бидеме сигурни дека оваа држава ќе биде подобра и ќе биде подобра. Ама мораме да тргнеме од себе. Не само заради нас, ќе биде подобра и за нашите деца, и за нашите внуци, и за тие кои што никад нема ни да им текне на нас. Ама ќе им обезбедиме подобра држава и мораме да тргнеме од тоа. Не може без оптимизам.